Здраво, драги учени! Добре дойдовте во уште една е-училница заедно со мене наставничката Сонја Даниловска од Пропшта. Денес ќе имаме час по физичко и здравствено образование. Ќе го изучуваме наставното подрачје «Вежбите за правилен развој на телото», а наставната содржина ни е «Правилно симетрично вежба». Која ми е целта на денешниот час? Да се запознаете со поимот физичка активност, значи што представува физичката активност, развивање на вашата желба за вежбање, што треба да вежбаме и како влијае вежбањето на нашето здравје, развивање на вашата издржливост и вашата стрпливост и правилно да ги изведувате вежбите. Што представува физичка активност? Физичка активност, ученици, е секое движење на тело, кое што доведува до трошење на енергија. Тоа значи, физичката активност опфаќа широк спектар на активности, игри, телесно вежбање, надпреварувачки, спортски дисциплини, или со еден збор, секој вид на физичка работа представува и физичка активност. Како што гледам, вежбањето спаѓа во физичка активност, но и секое останато движење представува физичка активност. Зошто треба да вежбаме? Што мислите? Вежбањето, ученици, влијае позитивно за здравјето на различни начини. Ги подобрува имунитетот и расположението, придонесува и за зголемување на нашата енергија во организмот. Вежбањето ги зајакнува коските, срцето, го подобрува метаболизмот, не штити од болести, и помага во одржување на нашата телесна тежина. А како правилно се вежба? Пред да започнеме со вежбање, потребно е да се подготвиме, да бидеме опуштени, добро расположени. За таа цел, облечете ја вашата спортска опрема или некоја друга лесна облека. Движењата изведувајте ги правилно и внимателно, со цел да се избегнат повреди, а вежбите правете ги со умерена брзина, а помеѓу секоја вежба потребно е правилно истегнување и дишење. Подгответе се, па да почнеме. Ајде да вежбаме. Започнуваме со вежба за загревање. Еве како изгледаат вежбите за, односно вежбата за загревање на тело. Со благо подскокнување ги движеме и рацете и нозете. Кога рацете се горе, нозете се расширени, а кога рацете се долу, нозете се споени една до друга. Направете ја вежбата со умерена брзина 7 пати. Со оваа вежба, телото е подготвено за останати вежба. Вежба број 1. Ова е вежба за рацете и рамениот стојак. Како се изведува следнава вежба? Телото е во стоечка полоза. Ги движиме рацете заедно со рамената на едната страна, па на другата страна, како што ви е прикажано овде на оваа фотографија. Вежбата се прави по 7 пати во едниот и во другиот правец. Те молам, бидете стрпливи и издржливи. Сега имаме мала пауза. Рековме дека после секоја вежба имаме вежба за истегнување. После секоја вежба ученици се прави кратко истегнување со цел да се опуштат мускулите и зглобовите и да се спречат повредите. Истегнувањето трае околу 10 секунди заедно со мирно и длабоко дишење. Ајде да ја погледнеме сликата како се изведува вежбата за истегнување. Телото е во стоечка положба, дланките се стават една во друга и така поставени дланките без да се одвојат една од друга, ги подигаме нагоре, свртени кон другата страна. Додека се кренат и така растете нагоре, влечете нагоре колку што можете без да ги одвоите ножињата од подот и без да ги разделите дланките. Така влечете и треба да изброите до 10. Се молам да ја направите вежбата и да бидете и издржливи и трпливи. А после истегнувањето имаме вежба за правилно дишење.
Ова се вика техника 4-7-8. Зошто се вика така, ќе ви објаснам сега. Значи, после стегнувањето, олабавете во вашето тело со оваа вежба за дишање. Што е важно за оваа вежба? Вдишувате воздух тивко и преку нос, а го испуштате воздухот шумно и преку устата. Оваа овде апликација ќе ви помогне полесно, ако имате проблем со броењето, значи полесно кога треба да вдишате и кога треба да издишате воздух. Како се прави оваа вежба? Значи, оваа вежба ќе ја повторуваме после секоја, после истегнувањето и јас ќе ве подсетувам кога треба тоа да го направите. Телото е во стоечка и опуштена полза. Тивко вдишувате длабок воздух, се додека не изброите во себе до 4. Тоа е овој делот. Потоа, додека да изброите до 7, воздухот го задржувате во себе. Кога ќе изброите до 7, на 8 го испуштате воздухот шумно преку устата. Значи, оттаму и имате на техниката 4-7-8. Значи, земаме воздух, до 4 броиме, тивко преку носот, го задржуваме воздухот до 7, а потоа на 8 шумно го испуштаме воздухот преку устата. Повторете ја оваа вежба 3 пати и подготвени сме да продолжиме понатаму. Одиме уште некоја вежба за раците и рамени спори. Имаме две вежби, ова е првата вежба, ова е втората вежба. Во првата вежба, ученици, раците се расширени хоризонтално, а во втората се дигнати вертикално. Во првата вежба, раците ги движиме една кон друга, а во оваа вежба, ги спојуваме дланките и заедно двете раци ги движиме на лево, па на десно. Значи, што е важно во овие вежби, што ги движиме и рацете и рамената заедно. Повторете ги двете вежби по 7 пати, а потоа пак направете истегнување и дишење како предходниот пат. Бидете издржливи, не се откажувајте. Одиме со вежба за карлицата и нос. Приметувате дека ја движиме карлицата и нозе. Нозете се малку расширени, а рацете ги ставаме на половина. Во таа положба, со умерена брзина, се движиме на едната страна, па на другата страна, значи лево, десно и повторете 7 пати. И ова е вежба за карлицата. Сете во сонзи вежби, ова е првата вежба, ова е втората вежба. Во првата вежба, ученици, раците ги поставуваме позади главата, ако ви е тешко, можете да ги спуштите до вашето тело. Потоа, клекнуваме и стануваме, како што ни е прикажано овде, значи 7 пати. Во втората вежба, раците се расширени и нозете се расширени. Со левата рака го допираме десното стопало, а со десната рака го допираме левото стопало. Значи, и оваа вежба треба да ја сторите 7 пати, и бидете издржливи и не се откажувајте. Браво, драги ученици, ви поминавте се вежби и јас ви честитам на вашата издржливост и вашата трпливост. Потрудете се, секоја од овие вежби да ги правите барем 2-3 пати во неделата. Овие вежби правете ги наутро, за да имате енергија во текот на целиот ден. Секој ден имате по некоја физичка активност. Играјте повеќе во природа, возете велосипед, користете скали на место лифт, кокајте јаже, вртете хулахоп и многу други активности што ве прават среќни. Ве поздравувам до наредното дружење во Е-училница, а до тогаш, до гледање!